Нов грабеж на бензинска на Мак Петрол во близина на Велес. Овој пат мета на крадците била бензинската станица лоцирана на автопатот Скопје Кевгелија, ке баше на село. Од сектора за внатрешни работи од Велес информираат дека две непознати маскирани и вооружени лица извршиле разбойништво над вработениот од канцеларијата и одзеле вкупно 98.100 денари. Настано се случил синоќи околу 23 часот. По грабежот, сторителите побегнале во непознат правец. Увид на лице место извршило видната екипа од сектора за внатрешни работи од Велес. Од таму велат дека се превземаат мерки за пронаоѓање на сторителите. Инаку, истата бензинска пумпа беше ограбена и пред една година, кога Мак Петрол беше оштетен за 22.000 денари. Грабежите на бензинските пумпи на Мак Петрол се честа појава во изминатиот период. Пред само еден месец беше ограбена пумпата пред влезот на Штип, од каде беа одземени 84.000 денари, а во минатата 2013 година беа регистрирани уште три кражби, а во 2012 дополнителни две кражби во Велешко. За ниту еден од нив се уште не се пронајдени сторителите.